Почитувани организатори од Турско-азијскиот центар за стратегиски студии, почитувани практичари и научни работници, со особено задоволство ја прифатив поканата да учествувам на 8-та Истанбулска безбедносна конференција «Пост безбедносни дилеми, интеграција, модели и Азија». Ви благодарим ја за можноста да ги споделам со вас научените лекции и стекнатите искуства во време на најсериозните безбедносни и обштествени предизвици со кои се соочува човештвото во изминатите неколку години. Живееме во свет кој забрзано се менува, свет во кој развојот на технологијата овозможи силен напредок во голем број сфери на обштественото живење, се искоренија многу болести, животниот стандард е значително повисок, а достапноста до ресурсите и до услугите од јавниот сектор се многу поедноставни. За жал, во изминатите неколку години имавме можност да се увериме дека и покрај силниот развој, луѓето и понатаму се ранливи, а човештвото поминува низ тешки периоди во кои се потребни мудри стратегиски одлуки за да не запре напредокот, за да продолжи соработката, за да се продлабочуваат односите меѓу државите. Денес сме соочени со можеби најсериозниот безбедносен предизвик по завршувањето на Втората светска војна. Отворената агресија на Русија врз Украина и промената на границите во четирите региони на Украина представува опасен преседан, кој може до непредвидливи граници да ги заостри односите помеѓу државите и да ги разгори и така силните воени действија во кои на крајот најмногу страдаат недолжни цивили. Целиот демократски свет има обврска да повика на прекин на вооружените действија, што поскоро изнаоѓа на решение и запирање на крвопролевањето. Како никогаш порано, сме соочени со предизвикот на недостиг на енергенци и на сигурност во непреченото обезбедување на храна и други ресурси потребни за нормален живот, а како резултат директно од војната во Украина. Северна Македонија во изминатите неколку години помина низ многу значајни процеси кои резултираа со членството во НАТО и со почеток на преговорите за членство во Европската Унија. Како резултат на мудрата и предвидлива политика, беа решени децениски спорови со соседите, кои македонското општество го оставија настрана од регионалните и светски ингеренции, иако геополитичките случувања и безбедносни предизвици никогаш не ја заобиколија нашата држава. Токму сега во време на сериозна нестабилност на истокот на Европа, можеме целосно да ги почувствуваме придобивките од членството во НАТО, и што реално значи да се биде дел од најмоќниот воен и политички сојуз во светот. Нашите граници се безбедни, а заедно со нашите партнери и пријатели ги бараме најдобрите можни решенија за секој безбедносен предизвик, па дури и за енергетската криза и недостигот на ресурси. Размената на квалитетни безбедносни информации и позиционирањето на Република Северна Македонија како релевантен и респектабилен партнер во регионот и меѓународните безбедносни организации и интеграции ја прави нашата позиција сигурна, а нашата држава стабилна и безбедна. Друг многу значаен предизвик кој имаше и сериозни безбедносни импликации беше пандемијата со COVID-19. Иако сме во фаза во која болеста е значително потисната, ризиците со кои се соочивме и се уште се соочуваме само укажуваат на фактот дека се потребни уште многу напори за целосно да се искорени и да се превенира појава на други нови пандемии. На испит беа ставени пред се здравствените системи, но и економските, безбедносните, социјалните, а бевме сведоци дека речиси и целото човештво беше во потрага по брзо и квалитетно решение за спречување на ширењето на болеста и пронаоѓање на делотворна вакцина која спаси многу човечки животи. Македонската полиција имаше клучна улога во обезбедувањето на нормалниот тек на животот во новите изменети безбедносни услови. Истовремено, бевме приморани да се бориме и со уште една пандемија, пандемијата на лажни вести, популарно наречена инфопандемија. Лажните вести го обликуваат јавното мислење поврзано со COVID-19, со политичките случувања во светот, со миграциите, со безбедноста на државите во целина, на многу поизразен начин и со многу големо влијание отколку пред една или две децении. Најдобрата одбрана од лажните вести е навремено пласирање на точни информации. Вистината која ќе биде навремено и прецизно соопштена и која ќе стигне до што поголем број на луѓе,
ќе биде најдобрата превенција за спречување на ширењето на страф и паника кај населението и ќе помогне да се избориме со сериозните безбедносни и политички ризици кои со себе ги носи пласирањето на лажни вести. Почитувани присутни, би сакал да укажам и на неколку значени безбедносни предизвици со кои се соочуваме како држава, но и како регион во целина. Миграциите, особено нелегалните миграции, се уште се актуелна тема на која со која на дневна основа се соочуваат полициските служби во регионот и во Европа. Колку и да е контролирана така наречената балканска рута, низ неа се регистрирани бројни мрежи на организирани криминални групи кои ги користат сите можности за да се стегнат со извонредно големи суми на пари заработени на криминален начин. Мораме да продолжиме како одговорни институции да го градиме капацитетот за одговор на овој сериозен криминал. Мораме да вложуваме во дополнителна обука на органите за спроведување на законот, да продолжиме да инвестираме во материјално-техничките средства, особено во информацијски технологии кои можат значително да помогнат во контролата и надзор на границите. Овде би сакал да го истанам и фактот дека со подпишување на оперативниот договор со Frontex, очекуваме Северна Македонија дополнително да ги регулира и прецизира политиките и практиките за заштита на границите и да придонесе кон јакнење на капацитетите за контрола на миграциите, особено на нелегалните. Исто така, задоволен сум што можам и пред овој угледен собир да информирам дека постигнавме значителен исчекор кон зајакнување со управувањето со границите и со нерегуларната миграција, што е од заеднички интерес на Северна Македонија, на земите од регионот и на Европската Унија, и на меѓународните организации како УНХЦР, ОПСЕ и ОМИ други. Република Северна Македонија и Министерството за внатрешни работи, со која раководам, од секогаш имале проактивен и отворен пристап, од секогаш биле и ќе останат активен и кредибилен партнер на Обединетите нации и на УНХЦР, а во однос на Глобалниот пакт за бегалци и Глобалниот пакт за миграција, како прифатени меѓународни инструменти, државата даде и дава силна подршка. Меѓу главните приоритети на МВР во делот на миграцијата е продлабочување и одржување на меѓународна соработка со земите од регионот, со земите на транзит и со земите на потекло, со агенциите на Европската Унија и други релевантни меѓународни организации, како и преку активно учество во бројни меѓународни и регионални платформи, иницијативи и процеси. Во тек се и повеќе проекти со цел на тамошно синхронизирање со европските стандарди не само во делот на управување со миграциите, туку и во граничното управување во целина. Изминатата година успешно беше финализиран и твининг проектот усугласување на националните системи за гранично управување со барање на Европската Унија и Шенген, во чии рамки изготвена националната стратегија за интегрирано гранично управување на Република Северна Македонија согласно европскиот концепт за интегрирано гранично управување. Република Северна Македонија и натаму станува силен поддржувач на Обединетите нации, посветен и одговорен партнер во глобалниот диалог и силен општо признаен генератор и столб на мирот, стабилноста и безбедноста на Балканот, во Европа и глобално. Голем безбедносен предизвик за сите земји на Балканот и во регионот на Југоисточна Европа е борбата против организираниот криминал и корупцијата. Бројките покажуваат дека токму организираниот криминал и корупцијата во значаен дел ги јадат работните места и економијата. Полицијата и другите органи на прогонот се должни да ги јакнат своите капацитети за брз и енергичен одговор на корупцијата и да ги изведат пред лицето на правдата сите кои се осудиле да понудат или да примат подкуп или кои се организираат во групи и злосторнички здруженија за да ги злоупотребуваат парите на граѓаните. Дозволете ми да ги потенцирам со задоволство спроведените превентивни кампањи за подигање на јавната свест на населението, што резултираше со се поголем број граѓани во Република Северна Македонија кои пријавуваат вакви незаконски активности кај поединци, што е основно за понатамошно гонење и докажување на кривичните дела. Соработката помеѓу одговорните институции, граѓанското општество и медиумите е клучна за развојот на добрите практики за борба против организираниот криминал и корупцијата во државата. Токму затоа на средината на месец октомври оваа година, како министер за внатрешни работи, потпишав договор со председателката на Државната комисија за спречување на корупцијата за соработка и размена на податоци во електронска форма,
како и меморандум за соработка со кој се уредува начинот на соработка, координација и имплементација на заеднички активности за заштита на укажувачите како ефективна алатка за борба против корупцијата. За да имаме реален успех, потребно е да се поврзуваме уште повеќе и заеднички како безбедносни служби во Европа и во светот да ги бараме најдобрите можни решенија за одговор на се поголемиот број на добро организирани криминални групи, кои често ги надминуваат границите на континентите, не само на државите. Хибридните закани, особено сајбер криминалот и другите неконвенционални форми на действување на криминалните групи, но и заканите од насилен екстремизам и тероризам, се современите форми на безбедности ризици за кои мора да сме свесни и да го насочуваме вниманието на професионалците, практичарите, но и на научните работници кои само преку заеднички интегриран пристап ќе дадат корисни совети и ќе предложат можни решенија за надминување на овие предизвици. Во соработка со нашите партнери од меѓународната заедница, активно работиме за унапредување на борбата против сите незаконски действија кои го подриваат демократското општество. Токму во овој период ги изготвуваме четирите поред национални стратегии за спречување на насилен екстремизам и борба против тероризам, а претходно за прв пат беа донесени националната стратегија за спречување на перење на пари и финансирање на тероризам и националната стратегија за сајбер безбедност, кои заедно со акцијски планови веќе ги даваат очекуваните резултати. Почитувани професори, почитувани истражувачи, практичари од безбедностните служби, дозволете ми на крајот да се одсврнам на можните решенија кои ќе придонесат за контрола и спречување на меѓународниот организиран криминал и справување со безбедносните закани во Европа и светот. Во суштината на развој на квалитетни политики и одговор на современите безбедносни дилеми е зајакнување на соработката помеѓу надлежните министерства и служби и продлабочувањето на интеграциите во кои ќе се испреплетуваат силните пораки за мир, стабилност, безбедност. Да продолжиме да инвестираме во нашите општества, да продолжиме со поддршка за развој на човечки ресурси и подобрување на материјално-технички услови за работа, како и на допрецизирање на законските основи и процесни аспекти на гонење на криминалот и криминалните групи и поединци. Уверен сум дека токму ваквите значени настани во науката за безбедноста значително ќе придонесат да ги прошириме хоризонтите, да ги согледаме и провериме новите можности кои ни стојат на располагање за заеднички, сеофатен одговор на заедничките проблеми и предизвици. Ниту едно општество не е имуно на криминал, ниту пак одредена форма на криминал потекнува и завршува само во границите на една држава или на еден регион. Затоа силно ги поддржувам напорите и идеите за глобален заеднички одговор во кој сите ќе придонесеме за побезбедни општества и побезбедни држави. Срдечно ви благодарам за поканата и ви посакувам успешна работа на ова многу значајна конференција.